денеска во 15:35. Мајка на три деца актуелизира. Имаме проблем кој со години не можеме да го решиме. Кога се роди третото дете, поднесовме документи за надоместок. За два месеци требаше да ни стигне решение, но ништо од тоа. Детето веќе има 7 години, ние постојано поднесуваме документи и немаме одговор, а на шалтер веќе не знаат што да ни кажат и каде да не упатат. Ве молиме, помогнете ни да стигнеме до она што ни припаѓа. Болните од карцином од Битола, Ресен и Прилеп апелираат до медицинскиот персонал на битолската онкологија. Имајте барем малку милост и не оставајте со часови да чекаме за да ја подигнеме својата терапија. Со ослабен имунитет и намалена енергија, за нас чекањето со часови е вистинска голгота. Кавадарчани се жалат. Од буката и тешката миризба што доаѓа од работилницата во нашето соседство не се живее. Секојдневието ни е уништено, а здравието загрозено. Ве молиме за помош. Наши гледачи од Демирхисар алармираат. Ке се угушиме од собствената некултура и отпад. Диви депонии насекаде. Како да го оствариме нашето право за здрава животна средина? Бидете со нас во 15:35. Слушнете ги одговорите од надлежните што ги имаме за вас. Сподели проблем со Милена. Денеска во 15:35.